Драги наши пријатели на вкусот на традицијата, добар ден! Како сте денеска? Дали сте сите добри, здрави, живи, среќни? Битна е позитивната мисла меѓу сите нас. Ние, како и секој работен ден, така и денеска сме заедно со вас и се подготвуваме за новиот рецепт на денот. Со оглед дека е многу топло надвор и дека имаме многу високи температури, се трудиме да немаме повеќе пржења и така натаму, па дури ако имате и некое шпорече во дворот или пак на терасата, ептен ќе завршите работа. Ние сме во комплексот Златно буре Кучково заедно со целата наша екипа, подготвени само за вас. Денеска ќе направиме една растурена сарма, прекрасна, печена, каде што ќе имаме пржење само на мевцето, да го подпржиме мевцето со кромиче. Друго се редиме во тепсија и уживаме. Таа ќе си се пече, а ние ќе си ја бркаме другата работа. Зелката е зеленчук кој што се користи многу во традиционалната македонска кујна. Се одгледувала илјадници години наназад на секаде по светот, па дури и кај нас. Значи, зелката е богата со витамин С, со витамин К, B2, B6, железо, калиум и многу придобивки имаме за нашето здравје. Затоа не треба да ја потценуваме зелката и треба многу често да правиме јадење со зелка. Како зелка манџа, растурена сарма, сармичка, да ја ќе фрлиме по некој ребренце внатре и некоја сланинка. Значи има да биде нешто прекрасно. Исто така ја користат и за подобрување на дигестијата, за слабење, има само 25 калории во 100 грама, во зависност нели од многу други работи со кои што ќе ја комбинирате. И исто така зелката помага за кожата, значи за здравието, за нервниот систем, за многу други функции на човекот што му се потребни. Да ја направиме ова растурена, подпечена сарма, вас ќе ви бидат потребни масло за јадење по потреба, каде што пржиме 500 грама, пржиме мешано мелено месо, 100 грама сланинка ситно сечкана, една китка макдонос, еден кромит, една пиперка, 2 патлиџанчиња свежи и околу 250 мл томатело, вода по потреба, не повеќе од една чаша 2 децилитри, затоа што во зелката имаме многу вода и таа ќе пушти, една супена лажица црвен пипер, сол, бибер, една коцка од зеленчук за супа, неколку чешниња лук и буковец. Па да почнеме со работа. Еве, во тавче за пржење ќе ставам да се испржи меленото месо и кромитот. Најпрви го ставам меленото месо да се испржи. И да ви кажам, сум гледала од постарите, не знам зошто, но во ова јадење наместо обична вода ставаат газирана вода. Мора да има нека тајна во тоа, па затоа се одлучив и јас да ставам една чаша газирана вода. Додека се пржи месото, ќе го насечкам кромидот на покрупни парчиња. Дури можете и кромидот да не го пржите, туку да го ставите така, одозгора на местата каде што ќе видите сега, затоа што ова ќе го редиме на редови, ред, значи зелка, ред мелено месо, пиперче, патлиџанче, значи се поред. Така.
така, сега ќе се испрши и тоа. Мефцето ќе ни се испржи. Ете така. Ќе ви треба една поголема тепсија, да е поширока тепсијата, значи да не е тесна, а длабокот и подолго време ќе ви треба да ја печете. Затоа нека биде поплитка, а поширока. Веќе кога ќе биде подзапржено мефцето, ќе го додадете кромидот. Повторно промешуваме и ги редиме за чините. Ќе ставиме коцката за супа. Ќе ставам бибер. Една лажичка, ова сака повеќе. Повеќе бибер. Малку сол. И малку буковец, на крај ќе го додадам црвениот пипер и лукот. Една лажица супена буковец. Нека има повеќе, убаво мириса. И мислам толку, не треба она да биде совршено испржен и кромидот, колку малку да се подпрши. Додека ова си се пржи, сега ќе намала малку. Ај, така, јас ќе ја сечкам зелката. И ќе започнам со постапката. Значи, најпрви ќе ставам масло во тепсијата. Да го покријам дното со масло. И сега ја зимам зелката и ја сечам. Како ја сечам, така ја редам во тепсијата. Прво на половинка, па на четвртинки. Еве, пола зелка на дното на тепсијата и половина зелка ќе ставам горе. Ова веќе можам и да го исклучам. Можете и во тенџере со капак да го печете во ревна. Јас најчесто дома така го правам. Во тенџере. Еве, половина зелка, таман. Се го префрлам тука да ми е на рака. Така. Сега ќе ставам морков.
Ке ставам пиперка. Така. Ке ставам сланинка. Леле, колку е добра. Да си зем. Превкусна. Така, ова ќе му даде една посебна убава нота, така на вкусот на ова растурена сарма. Така. Сега ќе ставам патлиџан. Така. Колку е убав мек. Таман е за манџа, за вакви тави. Така. Насекаде не може да биде комплетно исто, но да го има приближно. Така. И сокот. Така. Сега ќе му ставам лукче, малку кај мевцето и остатокот ќе го ставам врз патлиџанот. Колку има повеќе, толку подобро. Така. Сега ќе ставам макдонос. Нека има повеќе макдонос. Знаете колку ќе биде вкусно. Ете така. Мевцето е готово. Пак ќе го наросам малку со буковец и тука. Црвениот пипер сега ќе го ставам кај месото. Така. Малку сол ќе ставам тука. Така. Сега да го спојам со мевцето. И како вака подготвено, го ставам одоскора. Како мириса. Ајде вака па ќе го распределам. Така. Ќе го оставам овде, киселата вода ќе ја ставам тука. Така. И сега го буткам. Да легне одозгора врз сите состојки. И малку притискам со дрвената лажица. Добро. Сега да ја досечкам зелката, да го покријам сето ово одоскора.
да си направам место. Така треба да ја затворам од озгора. И се што ќе ви остане од главицата зелка, се ставете внатре. Тоа кога ќе си искрчка, мозок ќе биде. Мозок. И ова да го подсечам. Така. Уште ова, а другото е за крцкање. Одлично. И сега ќе притиснам вака со рацете. Уште малку макдонос од озгора. Значи, ќе притиснеме. Добро. Сега налевам малку масленце. Томатело малку. И веќе може да ја ставам и газираната вода, значи не повеќе од 1 чаша. Ја покривам тавата со фолија или ако печете во земјана тава со капак на 250. Веднаш штом почне да крчка, намалувате на 180 и ја заборавате тавата. Нека си крчка во својот собствен сок на сите зеленчуци. Да си крчка, откако се ќе биде убаво искрчкано, ја отворате, малку да фати коричка и веднаш на трпезата. Јавете ни се, пишете ни како ќе ви се допадне вкусот. Дали е тоа? За мене е ова екстра нешто. Останете со вкусот на традицијата да видите ние како ќе искрчкаме и како ќе ја послушиме. Ние ќе уживаме во овој прекрасен ручек. Вие не знаете како тука во Златно буре Кучково во ресторанот замириса од печењето токму на оваа растурена летна сарма, така да ја кажеме. Па погледнете како она е убаво искрчкана, свежо. Тазе. А ја послуживме со лепче, затоа што ова нема да може без лепче. Ете. И малку сос од озгора. Мераци. Салатка кој сака, кој не, затоа што тука има секаков зеленчук. За мерак. Ајде сега да ја пробам. Леле, колку е убава. Да знаете, не ставајте ориз внатре. Само да биде на зелка, месо и зеленчук.
пераци, леле, сланинката, мевцето, помешано со зелката и со лапни голтни, убавина. Верувам дека и вас ке ви се допадне овој специјалитет, затоа што видовте дека не бара многу време, а едноставно е многу здрав, многу зеленчук има. И треба зелка да јадеме, да не ја запоставуваме зелката, значи да јадеме секој еден Божи ден. А и како викат, каде е тајната на вашата иднина? Во денешниот ден и во секој еден нареден ден се вложува, се инвестира во иднината. А не кога ќе остареме да кажеме, еј, што сега? Не, туку сега и во овој ден е инвестицијата во иднината и во староста. Ве поздравувам, драги мои, многу ве сакаме. Чекајте не до следната емисија Вкусот на традицијата. Довидување.